إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم بعد، بإسم الله تبارك وتعالى sveopštiot dobročinitel milostivijot, samo na Allah azze ve džel mu pripađa celata hvala. Mu se zablagodruvame na Allah azze ve džel za site dobrini, samo nego go obožavame i samo od nego pomoć barame. Kaj Allah azze ve džel barame zaštita od sve to zlo na ova dunja, od sve to zlo na ovaj svet i od zloto na samite nas, a koga Allah azze ve džel će go upati na pravi od pat, nema koji može da go odstrani od toj pat. Ako ga Allah azze džel će go ostavi vo zabluda, nema koji može da ga upati. Tako da, upatstvoto je samo i samo vo racete na Allah svevišnji od teba reke ova ta'ala. Na Allah azze džel mu se zablagodruvame, kako što rekome, za site dobrini, a posebno za to što nas ne stvori vo najubava forma, napravi da bideme luđe i nija dade vlasta vo ova dunja i vo ovoj, na ovoj svet, во обоземскиот живот, изнад сите негови створења. Му се благодаруваме на Аллах Азе ве Джел, покрај тоа што не створи во неубава форма, што ни овозможи да се родиме како верници, како муслимани и да живееме како муслимани. Помолиме на Аллах Азе ве Джел да ни овозможи да живееме понатаму до краја на нашиот живот како такви, како верници, искрени пред Аллах Азе ве Джел, подчинети пред Аллах Тебареке ве Тааля, кои што нон-стоп, без прекин, ќе го споменуваат неговото име, ќе му чинат ибадет, ќе му чинат дикар и на крајот, последниот здив, ќе го предадат со зборовите «Ашхаду ан ла илаха илля Аллах, ва ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах», што значи дека ние сведочиме, и тоа со јазик, со срце, со тело, со дело, дека нема друг Бог кој што заслужува да се обожава. Освем Аллах Тебареке ве Тааля, кој што е вахде, еден единствен, кој што е ла шарик елек, нема ортак, нема другар во неговото владење, стварање и така натаму и така натаму, и дека Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем е негов искрен роб и негов пратеник, Божји пратеник, еден од низата на Божите пратеници, последен во таа низа на Божји пратеници, печат на пејгамберството, рахметен лил алемин, милост за сите светови, испратен до сите луѓе и до сите джини. Вели Аллах Тебареке ве Тааля, овие луѓе имајте страхопочит спрема него, вашиот господар, кој што вас ве створи од еден човек, а од него ја створи неговата жена, и од овие маж и жена размножи многу други мажи и жени. Имајте страхопочит спрема Аллах Азе Джел, со чие име вие се колнете, и одржувајте ги родбинските врски. Инна Аллахе кеане алейкум ракиба, навистина Аллах е наблюдувач, ве наблюдува што вие правите. Овие верници, имајте страхопочит спрема Аллах Азе Джел,
и то вистинска, хака, тукатихи, онака како што то ја заслужува, и овие верници, вели Аллах Азеджел, имајте страхопочист према Него, спрема Аллах, теба реке ва Тааля, и зборувајте само убави зборови, затоа што тој ви овозможува да правите добри дела, и ќе ви ги избрише вашите гревови. Оме јути Иллаха ва Расулеху, а кој ќе се подчини на Аллах Азеджел и на Неговиот пратеник, فقد فوز فوز فوزا عظيما توي يا постигнал најголемата најголемата победа. Понатаму, навистина најубавиот збор, вистински збор е зборот на Аллах теба реке ва тааля. А најдоброто упатство е упатството на Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем. А секоја измислотина во верата е новотарија, алейкум салам. А секоја новотарија во верата е бидат. А секој бидат е далалет, странпутица, отстранување од правиот пат. И секоја странпутица, секој далалет носи финар, носи во директно во джахенемскиот оган, Алла да не сачуват од нас. Елхамдулиллах, му се заблагодаруваме на Алла Азза ве Джел, што ни овозможи да се сретнеме и вечерва тука и да продолжиме во нашиот синџир на предавање за Божите пратеници, од Адем, од алейхи селам, од првиот човек, кој што Аллах Азза ве Джел го створи со неговите две раце, па преку другите луѓе, пратеници, преку Нух, преку Худ, преку Салих, нели, стигнавме до еден од најголемите пратеници, а тоа е пријателот на Аллах Тебареке ве Тааля, Ибрахим алейхи селам. На простото предавање кажавме дека Ибрахим алейхи селам на неколку наврати бил во Мека кај својот син Исмаил, и при тие наврати не го сретнал, освен последниот пат кога пошол во Мека и кога се сретнали, и кога му кажал дека добил објава, добил наредба од Аллах Тебареке ве Тааля да ја изгради куќата Аллахова, Бејтуллах или Каабе. И така, значи, по наредба на Аллах Азза ве Джел, Ибрахим и неговиот син Исмаил почнуваат да ја градат оваа куќа, оваа света куќа, на ова свето место, тоа е Кеабето, тоа е Бејтуллах, тоа е куќата Аллахова, тоа е храмот на Аллах Тебареке ве Тааля, каде што кажаме дека Исмаил алейхиселам носел камења од околината помагајќи му на својот татко Ибрахим Халилуллах, пријателот Аллахов, кој што ја градел оваа куќа, оваа градба во коцкаста форма, таква каква што е и ден и денеска, Кеабе, каде што фактички е центарот на сите збитнувања, каде што е центарот на посетата на аджиите, каде што се врши таджилокот, каде што и ден и денеска, и така ќе биде до судниот ден, ќе се оди во посета и ќе се врши тава кружење околу таа куќа, околу тој храм на Аллах Тебареке ве Тааля. Откако го изградиле, кажам исто на простото предавање, било потребно, бидејќи во коцкаста форма, да се знае каде е почетокот, каде ќе почнува кругот, па Аллах Азза ве Джел им спуштил камен од дженнетот. Тоа е Хаджерул Есвед, кој што го поставиле на едниот чош од ќабето, тоа е црниот камен Хаджерул Есвед, кој што според една веродостојна предаја на Мухамед саллаллаху алейхи ве селлем, кога слегол од дженнетот бил потполно бел, потполно кристално бел, додека поцрнал од гревовите на луѓето. Денес, до ден и денес, и таков ќе биде до судниот ден, е црн потполно, тој е Хаджерул Есвед, од кај што на едниот чош од оваа коцкаста градба, од кај што се почнува тавафот, тревајќи ја својата десна рака со бисмилла Аллаху Екбер во знак на позив спрема каменот, или во случај на можност кога одат аджиите, ако може да се доближат до него, бидејќи голема гужва, од суннетот на Мухамед саллаллаху алейхи ве селлем е да се доближи до каменот, да се пипне, да се фати со десната рака, да се гушне и те уш бисмилла Аллаху Акбар, да се почне тавафот, кружењето околу Кеабето. Кога го завршиле градењето Ибрахим алейхи селам и неговиот син Исмаил алейхи селам, откако го завршиле, ова фактички е исполнување на една одредба, една наредба од Аллах Тебареке ве Тааля, каде што е скриен хикметот, каде што е скриена, нели, мудроста на Аллах Азза ве Джел, а тоа е да се постави еден центар околу кого сите верници ќе се собираат, и така е, елхамдулиллах, тие што биле знаат, тие што не биле, Аллах Азза ве Джел да им чини, иншаллах,
да им даде можност да појдат и да го посетат тоа свето место и да ги извршат тие ритуали, тоа обожавање спрема Аллах те бареке ве таала, а тоа е вршењето на аджилок. Исмаил алейхи салам, значи израсна во јако момче, како што рековме, Исмаил алейхи салам на прошлото предавање бил и женет од луѓето кои што стигнале, значи од племето кои што стигнале во Мека, од како излегол извор од Земзем, не ви тие луѓе го засакале многу и му дале жена. Се сеќавате на прошлото предавање, Исмаил алейхи салам му рекол, му порачал да го смени прагот на куќата, на вратата, со што таа жена Исмаил алейхи салам ја оставил, зел друга жена, за која што Исмаил порачал, уцврсти го прагот на твојата куќа, значи таа е добра и треба да ја чуваш како добра верничка. Значи Исмаил алейхи салам е женет, Исмаил алейхи салам е веќе доволно возрасен. Исмаил алейхи салам, кога Ибрахим бил на посета кај жената, кога прашал кај е Исмаил алейхи салам, рекол е надвор по лов, по да ни обезбеди нели храна за нас, за нашето семејство, што значи е дечко кој што веќе се грижи за семејството, кој што се грижи за фамилијата, кој што значи почнува да врши работи. И плюс, изнад тоа, кога Ибрахим алейхиселам дошол, работел заедно со неговиот татко. Па така, значи, израснува до една позиција, до еден степен Исмаил алейхиселам, јако се уште младо дете, сепак израснува на една позиција кога што е веќе доволно зрел, како што Аллах те бареке ве таале објавил во Куранот и вели «Фелемма белега меаху сеај». И тој израсна, порасна толку колку што, значи, беше доволно за да му помага на својот татко во неговите работи. Значи Исмаил алейхиселам израсна во дечко, во дете, кој што млад, снажен, фин, убав, со мека нарав, кој што, значи, достигна степен да ги зема веќе, нели, обавезите во своји раце и да му помага на својот татко околу различните работи. Овој ајет не е објавен току так. Овој ајет е почетокот, ова е фактички дел од ајет, е почетокот од еден голем ајет. А тоа е, значи, Аллах Азеџел го објави ова во почеток на овој ајет, за да каже дека Ибрахим достигна токму таа возраст, оваа возраст за која што зборуваме. Кога ја достигна оваа возраст, што се случи? А? Се случи да, значи, неговиот татко Ибрахим алейхиселам сонува сон. А сонот на пратениците, како што е запишано во Сахихун Бухари, во нели е најверодостојната збирка на хадиси од Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем, веродостојна предаја дека рекол Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем, соновите на Божите пратеници се објава, тие се вахј, тие се објава од Аллах те бареке ва тааля. Ибрахим алейхи салам сонил сон. Па вика, фелемма белега меаху саа, кога порасна Исмаил, израсна и беше доволно возрасен да му помага на свој татко во работите, кале ја бунеје, му рече Ибрахим алейхи селам, о синко мој, инни ера фил менами енни ет бехук, јас на вистина видов сон во кој што тебе треба да те заколам. Субханаллах. Гледа сон Ибрахим алейхи селам во кој што Аллах азе джел му објавува да го заколи синот. Замислите кој е ова искушение сега. Ибрахим алейхи селам, кој што имаше искушение по искушение. Прво беше искушен со својот народ, со кој што дебатираше нон-стоп, него прифаќа за пратеник од Аллах те бареке ве таала, него прифаќа неговиот повик во обожавање на еден Аллах те бареке ве таала, па чинеа ширк. Па откако починеа ширк, на крај кога не можа да излезат на крај со него, што направија, запалија огромен оган што не можа ни да се доближа до тој оган, па го фрлија со катапулт. Беше фрлен жив во оган, во огромен оган. Ама Аллах Азеџел не дозволи неговиот пријател, Халилуллах, неговиот пријател од Аллах Азеџел да биде изгорен. Ама беше огромно искушение да те фрлат во жив оган, жив да те фрлат во оган огромен. Не дозволи Аллах Азеџел, направи чудо и му нареди на оганот, биди ладен и благ спрема него. Биди ладен, а да не го гориш, ама не само ладен, пошто како што рекол Ибн Абас, се сеќавате, да речеш Аллах Азеџел на огнот да му наредеше биди ладен само и толку, че замрзнеше Ибрахим во тој огн. Ама не ладен, баш ладен,
да замрзнеш во него, туку ладен и благ спрема Ибрахим, свеж, убав, пријатен. Ибрахим алейхи селам беше искушан со тоа. Ибрахим алейхи селам беше искушан со дебатите со Немруд. Ибрахим алейхи селам беше искушан со неговата жена, му ја грабна зулумчарот фараонот, за да ја напаствува, за да го пипне директно во морал од него. Ибрахим алейхи селам беше искушан со Хаджере и со Исмаиля. Му беше нареден од Аллах те бареке ве тааля да ги однесе насред пустина. Насред пустина, каде што ништо не расте, каде што нема ни вода, нема ни билка, нема ни животно, нема ништо насред пустина, каде што денеска е Мека, каде што е денеска Земзем, каде што е денеска Бейтулла, тогаш ништо немало, пустина чиста. Да оставиш жена и мало дете, бебе, да ги оставиш тука. И тоа искушение го помина Ибрахим Халилулла. Сега на Ибрахим алейхи селам му доаѓа друго и тоа е најголемото фактички искушение. Ибрахим алейхи селам, ако се сеќавате, од Сара немал никакво потомство, бидејќи Сара била неродкиња. Па Сара сама му предложила да ја земе Хаджере за жена. И со Хаджере имал син на 86 годишна возраст. Значи прво дете, прв син и единствен син, се уште му единствен син, друг син нема. Значи Исмаил алейхи селам е роден, Исмаил алейхи селам е младо дете сега израснато. Ама е се уште единствен син на Ибрахим алейхи селам, друг син Ибрахим се уште нема. Син единец, кој што Ибрахим алейхи селам го сака многу, е многу убаво дете, е многу питомо дете, е многу благ, е со мирна нарав. Му доаѓа во сон објава на Ибрахим алейхи селам да го заколе своето дете, да го жртвува своето дете во името на Аллах те бареке ва теаля. Старува сабајле Ибрахим алейхи селам од како го видел сонот, нормално, растревожен, замислен, со огромна тешкотија во неговите гради. Од ошто тешкотија, па коментираат коментаторите на Куранот, дали тоа е тешкотија затоа што треба да го изврши тоа дело? Не. Затоа што Ибрахим алейхи селам беше со огромен иман. Ибрахим алейхи селам беше со цврст иман, непоколеблив во неговиот иман. Му нареди Аллах за еден. Ибрахим алейхи селам ни трунка немал двојба дали да го направи тоа или не. Ама во ни една секунда не се помесил дал да го направам, дал да го сторам тоа дело или не. Ибрахим алейхи селам бил успаничен што побарзо како ова да го изведе за да покаже дека е пред Аллах за еден. Почине тотално. Субханаллах. Значи, тоа била маката на Ибрахим. Остави тоа што го сака детето многу. Дојде објава, треба да биде жртвувано. Че биде жртвувано. Ибрахим нема ни трунка, значи, сомнеш, ни трунка двојба, не се двоуми воопшто, че го направам или не. Че го направам сигурно. За Аллах за веќе. Ама како? Како да му кажам? Како да се смирам, како да го смирам него, како тој ќе реагира, како Исмаил на ова ќе реагира. Значи Ибрахим алейхи селам можеше директно да го фати, насилнички да го заколе, да заврши работа и ете ја извршил наредбата на Аллах те бареке ве таала. Ама не, Ибрахим алейхи селам го повика на Исмаиля и му рече: "Кале ја бунеје", му рече: "О синче, синко мој, инни ера фил менами енни едбехук". Јас на вистина, синко мој, видов сон. И во тој сон видов дека јас тебе треба да те жртвувам за Аллах Азеджел, треба да те заколам. Фелдор маза тера. Видите, субханала, како понатаму продолжуват Ибрахим, мујкад на Исмаиля. Кажи ми ти, како гледаш на ова? Кажи ти, о Исмаил, што ти мисли за ова работа? Ибрахим, кој што исто така има син, кој што исто така Исмаил е со огромен иман, со цврст иман. Замислите, ти објавува тебе таткото, треба да те заколам. Во името на Аллах Азе Джен. Замислите реакцијата на Исмаил, мирниот, со мирна нарав, со цврст иман. Му вика: "Кале, ја ебети, о татенце мој".
meko, fino, nagaleno. O, tatence moj, ef'al ma tu'mer, napravi tako kako što ti je naredeno. I to, vo naredbena forma, ef'al, napravi, stori go to, onaka kako što ti je naredeno. Se te džiduni, inša Allahu, mine sabirin, a mene će me najdeš, inša Allah, ako saka Allah, mine sabirin, od tije koji što će vidat, zaborili. Od tije koji što će vidat, istrajni. Od tije koji što će vidat, izdržljivi pred Allah, teba, reke wa ta'ala. Vidite kakvi zborovi od Ismaila, subhanallah. A? Ef'al, stori go to, napravi go to, a ja će vidam zaborili, inša Allah. Togaš mu se smiri malo dušata na Ibrahim, alaihissalam. Mu je olesni Ismail работата. Pa trgna двајцата напред Ибрахим, алейхиссалам, позади Исмаил, и излегло од тоа, во тоа време мало населено место, Мекка. Излегло на кај? Каде? Джимера. Кој е тоа место? Джимера. Мине. На кај Мине. Од Мекка излегло на кај Мине. Кога одеа на кај Мине, напред Ибрахим, позади него чекори Исмаил, алейхиссалам, му се појави шејтан од лаанетуллахи алей, вечниот непријател на човекот, на Ибрахим, за да го пипне баш во тие најтешки моменти почувствата негови, почувствата татковски. Кај си трнал мујка, зар детето своја? Тогаш Ибрахим алейхи селам се наведнал, зел камен и извикувајќи бисмилла Аллаху екбер, го гаѓа на шејтанот, овој бега неколку чекори поназад. После малку понатамо, пак му се појавува, пак со истото фитне, пак со истите зборови. Уште еднаш Ибрахим алейхи селам зема камен, бисмилла Аллаху екбер, и го гаѓа. И по трет пат се случува истото, бисмилла Аллаху екбер, со камен гаѓа на него. Тоа е местото Мине, кај што денеска се поставени трите, нели джемерат, трите места, кај што денеска и ден и денеска аджиите фрлаат камен. Од каде остана тоа? Од тук, од Ибрахима алейхи селам, заедно со неговиот син Исмаил, одат да ја извршат објавата, одат да ја извршат наредбата од Аллах Тебареке ва Теаля, убедени и подчинети во еден единствен Аллах Аззе ва Джел, кој што е милостив. Како милостив ќе видиме после. И колкава е неговата милост. Значи тоа е джамератите, се трите места каде што се фрлаат, каде што аджиите фрлаат камења и ден и денеска, извикувајќи при тоа бисмилла Аллаху Акбар на три места по седум камења. Тоа е чиста символика на она што се случило, значи, со Ибрахим алейхи селам. После тоа, значи, откако по трет пат се случува тоа, стигаат малку понатаму, значи трите джемерати малку понатаму стигаат на местото каде што Ибрахим алейхи селам го видел во сон, значи местото што му било објавено каде треба да го изврши жртвувањето, каде треба да го заколи својот син Исмаил алейхи селам. Кога доаѓаат до тоа место, тогаш Исмаил самиот се испружува, легнува, а Ибрахим алейхи селам го врти со својот со главата на кај со челото на кај земјата. Вика Аллах теба реке ве таале: Фелемма еслема, и тие двајца. Фелемма еслема, зборот еслема од ислам. Што беше зборот ислам? Покорност. И двајцата се покорија. Фелемма еслема, и двајцата се покорија. И двајцата се предадоа на Аллах теба реке ве таале. Секој со својата задача. Двајцата се покорија. Феделеху лил джебин, и го сврти, вика, со неговото чело спрема земјата. Ибни Абас, Джубейр, Катаде и Дехак, сите се коментатори, најпознати коментатори на Куранот, велат дека Ибрахим, коментираат дека Ибрахим алейхи селам го свртил синот Исмаиля со своето лице, со своето чело спрема земјата, затоа што му било премногу тешко и не сакал да го гледат колечиво во лице и во неговите очи. Го свртил наопаку со своето чело кон земјата. Вика Фелемма, тие двајцата се покорија, двајцата си ја знаат својата задача. Исмаил покорен е легнат долу. Ибрахим позади, од позади му го става ножот под грло. Во моментот кога му го става ножот под грло, Исмаил алейхи селам само рекол: Ешхеду ен ла илаха илла Аллах.
Во тој момент Исмаил потегна вика со ножа. Аллаху екбер. Потегнал. Што значи тоа? Значи стварно мислел да го убие. Чим потегнал со ножот, стварно сакал да ја изврши наредбата до крај. Потегнал со ножот, ама ножот не му сечал. Аллаху екбер. Аллах за жел е милостив. Аллах те бареке ве таала е Рахман. Рахим. Аллах за жел само сакаше да го искуша својот Халилуллах. Не сакат Аллах за жел ти да го убие својото дете. Не барат Аллах те бареке ве таала од тебе такви жртви. Ама Аллах за жел е тој кој што искушува. Да видиме кај си ти со твојот иман. Видите Ибрахим кај е со својот иман. Видите Исмаил кај е со својот иман. Ибрахим вика потегна со својот нож. На своето дете, субханаллах, само и само да е подчинет пред Аллах те бареке ве таала. Објави Аллах, даде наредба, наредбата извршена. Семиана ве етана, колку пати имаме спомнато. Е ова е значењето, семиана ве етана. Слушнавме, послушаве. Слушнавме, се покориме. Рече, сторено. А ние денеска, субханаллах, уште расправаме, вика Аллах, екиму саля, кланјај намаз, ми е семијана ве етана, слушнавме и се починивме, не, ми уште дискутираме, мене амелот ми е добар, мене срцето ми е добро, не морат ја да кланјам намаз, не морат да давам зечат, не ја Аллах муфтијат за мене, еј Аллах, не му треба на Аллах мојот намаз и мојот зечат и мојот ова и мојот пост, субханаллах, естагфируллах, Аллах да ни опрости, субханаллах. Видите кај сме ние, кај е Ибрахим. Видите кај сме ние, кај е Исмаил, алейхи селам. Што значи да бидеш подчинет? Еслемна, подчинети со Ислам, подчинети со вера, со убеденост према Аллах Азе ве джел, со тевекул, со ослон на Аллах Теба, реке ве тааля. Што и да побара Аллах Азе ве джел? Па го рековме ајетот, колку пати го имаме кажано, што е база за еден иман, за еден човек кој што треба стварно да верува во Аллах за джел. Па вика, кул, наредба на Мухамед са селем, речи, инне салате, ве нусуки, ве махјаје, ве мемати, лиллахи рабби лалемин, ла шерикеле. Речи, о Мухамед, на вистина мојот намаз, и моите ибадети, и мојот курбан, ве махјаје и цел мој живот, ве ме мати и мојата смрт, лиллахи рабби лалемин, само за господарот на светови. Све само за Аллах Азе Джел, господарот на сите светови, кој што нема ортак во неговото владење. Значи, Ибрахим алейхи селам и Исмаил алейхи селам покажа една невидена подчинетост пред Аллах те баа реке ва тааля. Само што Аллах за веджел стално ќе ти искушува до последниот момент. Тука е кај последниот момент, за неколку минути, за неколку секунди, за пола ден, некој пат за еден ден се работи, за еден ден не си направил сабр. Аман, ќе речеш, субханаллах. Тука е сабр. Во последните моменти, тоа е сабр. Тоа е искушението од Аллах за веджел, кога ти треба да покажеш дека си издржлив, дека си истраен. Иначе Аллах за веджел навистина не е тој кој што барат жртви такви. Аллах за веджел е свеопшти доброчинител. Аллах за веджел е Рахман. Аллах за веджел е Рахим. Е милостив. И неговата милост е бескрајно голема. Неговиот рахмет е бескрајно голем. Колкав е неговиот рахмет, замислите вие. Аллах за веджел во едно суре, во едно поглавје, вика, за тој кој што че се покаје пред Аллах, те ба реке ве таала, искрено. Искрено се покајал. Вика, Аллах Азе ве джел, од неговиот рахмет ова, вика, Аллах му ги брише сите предходни гревови. Субханаллах. Преалзина. Неморал. Убивал можда, со камата работал, ширк правил, куфар правил, не знам што гревови не изнаправил. Еден ден, со наведната глава,
со солзи во очите, вика естагфируллахе ва тубу илейх. Опрости ми, о Аллах, и прими го моето теубе, моето покаяние. Искрено це срце. Вика Аллах, азе веджел, све от той момент па наназад, све што направил, све му избришал. И толку? Не. Продолжува тајето ти вика, сите тие гревови му ги свртува на себе. На добри дела. Аллаху Акбар. Зошто? Не те остават Аллах за жер на нула. Значи си се покајал, ти ги избришал гревоите. И сега си на нула. Без гревови, без севапи. Не. Рахмет од Негов е толку огромен, голем, што не те остават, ти ги избришил све, и плюс не те остават на нула. Плюс, пак имаш еден огромен дел со севапи. Само заради тоа што на Аллах Азе жер си му се покајал и си му се врат. Тоа е рахметот на Аллах Азе жер. Тоа е рахметот на Аллах Тебара реке ве Таали. А ние, ние само треба да покажеме што? Сабр. Само треба да покажеме издржливост и истрајност. Инна Аллахе маа сабирин. На вистина Аллах е со тие кои што се издржливи. Инна Аллахе јохибу сабирин. Аллах е на вистина тој кој што ги сака издржливите и истрајните на неговиот пат. Откако значи, Ибрахим алейхи салям беше искушен до тој степен, ама сепак во името на Аллах Тебареке ве Теала го повлече ножот, и откако виде дека ножот никак, ни една гребнатинка не му остави на Исмаиля алейхи салям, тогаш се чу глас од небесите, и тоа е објавено во Куранот, и вика «Ва надејнаху еја Ибрахим». И ние повикавме, о ти, Ибрахим, кад садаката руаја, ти на вистина си ја исполни својата задача. Застане. Добри. Ти на вистина ја исполни твојата објав, објавата моја до тебе што беше. Сонот што го виде, наредбата Аллахова, ја изврши во потполност. Достанеш. Инна ке дали ке неджзил мухсинин, а ние ќе ги наградиме доброчинителите. А? Ние ќе ги наградиме доброчинителите. Инна хада леху ал белаул мубин, а ова на вистина за тебе беше големо искушение. Аллах звечел вика вака. Ова е ајет во Курано. Му вика на Ибрахим. Инна хада на вистина ова леху ал белаул мубин, за тебе беше чисто големо искушение. Субханаллах. Субханаллах. Аллах за жели на Ибрахима и на Исмаиле ишала да им подари високи дереджиња за тоа што и двајцата беа починети кај Аллах Теба реке ве Теала. После тоа, после ова, откако дошол гласот од Аллах за жел, доста застанио Ибрахим, ти на вистина, нели, го исполни твоето ветување, вика Аллах за жел, وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, и ние со голем курбан го искупивме него. Што тоа значи? Во тие моменти, значи, во тие моменти се спушта од небесите, тоа е уште едно од чудата, од муџизето кои што се случуваат во ова време, значи во, за, на Ибрахим алейхи селям, откако едно муџизе е што не му сечел ножот, кој што бил добро наострен, што на Ибрахима не му оставил ни гребнатинка, тоа е муџизе, тоа е чудо од Аллах Тебареке ве Теала. После тоа другото чудо се спушта од небесите еден голем овен, кој што бил со бело крзно и кој што бил со големи рогови, и тоа е, рекол, тоа е курбанот кој што е замена за Исмаиля алейхи салам. Не ни беше намерата на Аллах за жел Исмаил да биде заколен, нето ни била намерата на Аллах за жел човечка крв да биде истурена, не напротив, а туку само искушението беше во прашање, и од тогаш е исто така останато и колењето на курбан како еден од нели формите на ибадет, како едно од формите на обожавање на Аллах Тебара реке ве Теала. Се пренесува во некои предаи дека овој курбан е директно од дженнет спуштен, и дека овој овен пасал дженнетска трева 40 години, па после тоа бил спуштен на земјата за да биде заколен од страна на Ибрахим алейхи салям. Некои, според некои коментатори, го поврзале овој овен со овенот на Хабил,
Па викаат, има и такво предание, дека овој е овенот што како курбан прв го принел Хабил. Хабил и Кабил, се сеќавате? Едниот принел курбан овен, другиот житарици, од Хабиля, од Хабиля курбанот е истиот, Аллаху алем дали е стварно тоа така или не, како и да е, како и да е, значи, на крај вика Селамун аля Ибрахим, нека е мир на Ибрахим алейхи салам. Нека е мир, нека е селам на Ибрахим алейхи салам и нека Аллах се жел му ги подари сите дженетски доброти кои што Аллах ги спремил за него заради тоа што беше на вистина подчинец према Аллах те бареке ва таала. Имам уште мало време, уште неколку зборови, значи после тоа Ибрахим алейхи салам се враќа, после ова искушение се враќа назад во својата родна куќа кај жена му Сара. Со Сара живеат некое време, после некое време, не се знае точно колку после оваа случка, кај Ибрахим алейхи салам доаѓаат некои луѓе во посета. Ибрахим алейхи салам кога видел гости се израдувал многу, затоа што Ибрахим сакал многу гости. Кога видел дека му дошле гости, прво што направил, заклал едно теле и го испекол, им го, нели ја поставил софрата за да ги нагости гостите. Гостите кои што биле седнати карши него, тој бил седнат, а Сара била станата на ноце, им понудиле да јадат од гозбата, од печењето кој што ге спремиле, гостите не ни пипнале од тоа јадење и во тој момент Ибрахим алейхи салам се уплашил. Кога приметиле тие дека Ибрахим алейхи салам се уплашил, му кажале дека тие се мелеци во форма на луѓе, тоа се анđели во форма на луѓе кои што не јадат, на кои што не им е потребно тоа печење, и дека тоа се луѓе кои што се мелеци во форма на луѓе кои што се пратени кај народот на лют, насилнички и невернички народ, кои што носат казна од Аллах те бареке ва таала. А претходно биле дојдени кај Ибрахим алейхи салам за да го обавестат со една радосна вест. Му прошептале на Сара, која што била на нозе до нив, и прошептиле дека таа ќе остави бремена. Која што беше неродкиња, која што немала родено до тогаш никогаш. Што се случува? Во тој момент, вика, таа се удрила со рацете по лице, која се изненадува човек од радост. Прво се израдувала многу, после тоа рекла, тешко мене, како ќе родам ја 90 и кусур годишна старица. А? Ова е све спомнато во Куранот, во Сура Худ, вика Аллах, те бареке ва таала, وَلَقَدْ جَاءَ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبَشَرَ قَالُوا سَلَامًا. Кога ние ги испративме, дока Ибрахим ги испративме нашите пратеници, му рекоа селам. Кале селам, и тие, нели? И Ибрахим и Сара им го возвратија нивниот селам. Фема лебите ен джа ви иджелин ханиз, им подари вика од телето, тие не јаде од тоа теле. Фелема раа ејдијахум ла тесилу илејхи, вика, Кога виде Ибрахим дека тие не ги пушта своите раце спрема печењето, тога се уплашија. А тие калу ла техаф, му рекоа, немој да се плашиш. Инна урсилна иля кауми лут, ние сме навистина пратени до народот на лут, не до кај тебе. Уамра етуху ка иметун, а твојата жена, вика, за твојата жена сме дојдени да ја обрадуваме, да ја обрадуваме со би Исхака, ва мине раа и Исхака Јаакуб, да ја обрадуваме со Исхак, дека ќе роди дете кој што ќе се вика Исхак, а после Исхака ќе биде родено дете кој што ќе се вика Јаакуб. Значи, и таа, вика, се насмевна. Жената, Сара, значи, се насмевнала. Кале, после тоа, рече таа, ја вејлета, тешко мене, е елиду, ва ене аджизу, а ќе родам ја, а ја сум старица, ва хада баали шейха, ова навистина е чудно, инне хада ле шејун аджиб, ова навистина е чудно, калу е те аджавени мин емрилла, дали ти се чудиш на моќта Аллахова, му рекоа мелеците, анđелите на Сара, се чудиш ти на моќта Аллахова, рахметуллахи, ва баракатуху алейкум ахлел бејт, нека е рахметот, нека е милостта на Аллах Азеджен и неговата благодет, неговиот беречет на оваа куќа, на оваа фамилија пратеничка, пегамберска. Иннеху хамидум меджид, на вистина Аллах Азеджен е тој кој што е заслужен да му се захвалува и тој е на вистина племени. Значи, после овие случувања со Исмаил алейхи салам, на Ибрахим алейхи салам му доаѓа, значи, мижде му доаѓа од Аллах Азеджен, нели, објава, дека радосна вест дека неговата жена Сара ќе остане трудна. Сара останала трудна и го родила својот син.
Исхак, за кого што вика Аллах Азелжен, инна нубешируке бигулямин алим. Ние на вистина тебе те обрадувавме со детенце алим, што ќе биде алим, што ќе биде знајно, што ќе биде голем зналец, тоа е Исхак алейхиселам, кој што исто така ќе биде еден од Божите пратеници и ќе биде татко на Јакуб, а Јакуб е со неговото друго име Израил, а од него ќе се изроди цел еден народ, како што рековме, Бени Исраил. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين